Јавните тендери за набавка на нафта се веќе завршени. Набавено е огревното дрво, а нафта ќе се порачува со новите тендери. До новата порачка, училиштата имаат доволно, беше заклучено на состанокот што се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи меѓу градоначалникот Димитровски и директорите на основните и средните училишта, музичкото училиште и детската градинка. Јавните тендери се завршени и се навремени, затоа што огревното дрво веќе е набавено, нафта е обезбедено, значи може да порачуваат училиштата. Не бевме доведени во ситуација да немаме затоплување во училиштата. Завршен е тендерот и за систематските прегледи на учениците, како и другите помали тендери кои се потребни. Новите наставни програми по Кембридж се добро прифатени од страна на учениците, беше заклучено на состанокот. Тие се нови наставни програми кои што на учениците на прв поглед не им даваат големо знаење, но сепак треба да знаеме дека тие знаења кои што ги добиваат со таа наставна програма се многу трајни, го развиваат логичкото мислење кај децата и се всушност репер за цел свет за добро напредување на учениците. За имплементирање на Кембридж неопходна е поддршката од наставниците, директорите на училиштата, како и родителите на децата. Георгиева упати апел до родителите да ја поддржат наставната програма и да им помогнат на учениците во подготовка на потребниот материјал. На состанокот стана збор и за трансформација на работен однос на наставниците кои веќе ги исполнуваат условите за тоа, како и за зголемување на спортските активности во училиштата.